Факултетот за образовни науки е најстара членка на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Четврт век сме на овие простори и сме институција за образование на наставници и на воспитувачи. Самиот факт што постоиме од далечната 1946 година преку учителската школа, педагошката академија, педагошкиот факултет, па се до факултетот за образовни науки е доволно за почит, би рекла, и достојно за восхит, нели, за нашата институција. Оваа генерација професори всушност ја носи одговорноста за се оно што се случувало досега и што треба да се случува, нели, понатаму со факултетот за образовни науки. Својата визија токму се темели на таа традиција и на тоа наследство, бидејќи основна цел ние да предничиме, да бидеме образовна институција со најпрогресивни идеи во образованието на овие простори. Всушност, создаваме цело време ние вредности на факултетот и ги создаваме преку нашата мисија која што сме ја замислиле, а тоа е постојана работа на квалитетен наставен процес, на квалитетни студиски програми и на наша соработка, нели, како најстар факултет, соработка со други институции. Веќе имаме соработки со многу универзитети, со многу факултети, дури и по неколку пати сме ги обновувале тие соработки и секако, нели, вродуваат со плод. Имаме студиски програми на прв, втор, секако, нели, на трет циклус на студии. На прв циклус на студии е се студиската програма за оделенска настава, за предучилишно воспитување и за педагогија. Имам и студиска програма за историја и археологија. Меѓутоа, заедничко за сите е тоа што, би рекла во наводници, произведуваме професори, наставници за основните и за средните училишта. Имаме и студиска програма за доквалификација, што не е многу атрактивна таа студиска програма. Тоа са сите оние студенти со завршен факултет, значи веќе завршиле некои од факултетите, било да е тоа на нашиот универзитет или на други универзитети, меѓутоа еве имаат желба да дојдат во семејството на наставници, професори и се запишуваат кај нас на таа дообразување, ние го викаме, или стекнување на наставнички компетенции. Значи, ги учиме на многу морални вредности, за жал сега веќе имаме многу ерозија на моралните вредности и имаме еден настан кој вие знаете, нели, сте дел од УГД, дека учителите го минуваат светот и навистина се учителите го минуваат светот и се една основа за добро општество.